Ова е победа на десничарските вредности, добија националистите, добија ксенофобите, добија подржувачите на крупниот капитал, добија прокапиталистите, изгуби солидарноста генерално, изгубија работниците и работничките права, изгубија поборниците за космополитизам, за отворени граници, изгубија подржувачите на регулацијата на крупниот капитал. Главниот аргумент за излез, најосновниот, беше и миграцијата. Оние што беа против доселувањето, против отворени граници, тие беа страшно за излез на Британија од ЕУ, затоа што со членство на Британија во ЕУ, таа мора да почитува одредени ЕУ политики на ЕУ, и тие се против тоа, затоа што тие се за затворени граници, тие се против имиграцијата. Вториот триумф е оној на национализмот, затоа што вториот главен аргумент за излез беше дека одлуките треба да се носат на национално ниво, а не на некој повисоко ниво, т.е. дека Британија треба да си носи своји одлуки, не треба да ЕУ, некоја таму друга творевина ЕУ, да носи одлуки за животот на граѓаните во Британија. Значи, тоа е триумф на национализмот, враќање на националната држава. И третиот главен е тоа што Британија нето гледано е придонесувач во ЕУ буџетот. Ако гледате колку таа дава за ЕУ буџетот, а колку добива, таа генерално дава повеќе од колку што добива. И еден од главните аргументи за излез беше дека Британија веќе нема да мора да дава пари во ЕУ буџетот, тие пари ќе може да ги искористи, например, за здравство, за школство и за слични такви работи. Последниот аргумент беше дека со излез на Британија од ЕУ, таа веќе нема да мора да почитува одредени ЕУ регулативи во врска со заштита на трудот или заштита на потрошувачи. И тоа е триумф на оној крупен капитал, затоа што капиталистите, крупните капиталисти, едноставно сакат помала регулација на пазарот. И сега тие ќе се залагат за помала регулација на британскиот пазар на труд, например, т.е. за помали работнички права, т.е. нема да мора да ги почитуваат работничките права кои што се наметнати на ЕУ ниво. И затоа викам дека тоа е триумф на крупниот капитал над работниците. За мене главно прашање е зошто дојде до ова. И ако гледате според анкетите, кој гласаше за излез, а кој за останување, може да се види дека за излез беа главно помалку образованите луѓе, физичките работници, посиромашните и постарите луѓе. Додека за останување беа пообразованите, помладите и слично. И интелектуалните работници. Работниците се разочарани од ЕУ, и затоа тие гласа за излегување од ЕУ. Тие мислат дека ќе им биде подобро ако излезат од ЕУ, меѓутоа не сваќа дека ЕУ на некој начин, дури ова ЕУ ги штити нив, ги штити повеќе него што би ги штитала сама Британија. Затоа што Британија традиционално е по-економски конзервативна земја од Европа, од континентална Европа, И Британија повеќе слична на Америка во поглед на пазарот, на труд и регулацијата на пазарот, отколку на Европа. Тоест, има подмали работнички права, отколку континентална Европа. Така што на работниците ќе им биде полошо ако Британија излезе од ЕУ, отколку ако Британија остане во ова ЕУ. Но тие не се свесни за тоа, затоа што тие се чувствуваат разочарани од ЕУ, која што моментално не ги штити нив пред се, него пред се му служи на крупниот капитал. Ја би кажал дека има неколку сценарија. Првото сценарија е да се прави дека суштинските проблеми кои што доведоа до тоа не постојат и да продолжи да тера како што тераше до сега. И ако продолжи така, тоа ќе дојде до јакнење на овие евроскептични тенденции и во другите земји и веројатно и на одвојување, излегување од други земји, на другите земји од ЕУ. Потенцијално и до распад на ЕУ или до некој редефинирање на ЕУ. Второто сценарио е ЕУ да свати кои се суштинските проблеми за кризата, т.е. за тоа што британците гласа за излез, и да се посвети на решавање на тие проблеми. Ако се случи тоа, ЕУ нема да се распадне, туку ЕУ ќе прерасне во она што таа треба да представува, а тоа е заедница на народи кои што солидарно работат за добро на сите, пред се на послабите, за заштита на послабите.